Арсовска поради лична пресметка реализира проекти што не се приоритет за граѓаните. Градоначалничката не сака ни да разговара со граѓаните кои реагираат за промена на трасата во општина Бутел, поточно за булеварот Боца Иванова, обвинува градоначалникот Дарко Костовски во интервју за Макфакс. Лично Арсовска им дала ветување на граѓаните во предизборната кампања дека ќе ги послуша и дека дури нема ни да гради ништо, нагласува Костовски, а сега вели како да ги заборавила ветувањата, па ја игнорира фрлената ракавица за промена на дупот. Костовски дециден: „Згрешив што ја поддржав Даниела Арсовска за градоначалник на Скопје.“ Таа тогаш конкретно им кажа дека сѐ ќе направи, дури им спомена дека нема ни да се гради улица. Нити ГУП-от, нити ДУП-от се Библија. И тие можат да се променат. Ние треба да видиме реалната ситуација и може тука треба да се постави клучното логично прашање. Зошто 20 години ниту еден градоначалник на градот Скопје не ја направи оваа улица? Арсовска пак ги негира тврдењата и на граѓаните и на градоначалникот. Вели, никогаш не ветила такво нешто. Тоа е огромна лага. Јас во мојата кампања ветив дека ќе ја реализирам програмата за модерно Скопје, во која што сите вие многу добро на 34-та страна можете да го најдете токму тој проект. Сега зборуваме за узурпирање на земјиште, кое што 10 луѓе си земале, си го градиле, си правеле базени и хациенди и некој треба тоа да го прости. Граѓаните на општина Бутел неколку денови на протести едногласно ѝ кажуваа не на Арсовска за изградба на булеварот во овие услови. Тие бараат промена на трасата за десетина 15 метри, а поднесоа иницијатива што е прифатена од Советот на општина Бутел.